Стадион, сабота од 10 до 12 часот. Гостин Христијан Мицкоцки, председател на ВМРО ДПМН. Слушајте и гледајте на радио, Facebook и YouTube. Мало изненадување имаме за вас. Еден од исклучените меѓу првите беше Митко Јанчев, градоначалникот на Хабадарци. Е, сега ќе ве споиме или ќе ве смириме, или дополнително ќе ве скараме. Јанчев, добар ден. Добар ден. Тука е председателот ваш бивш, или се уште ВМРО ДПМН ваша партија? Само, ја не слушам ништо. Се уште, да, ја слушате. Се уште ВМРО ДПМН. Да, се потоа. Да. Вие сте се уште, така се чувствувате или сте исклучен целост? Не сум вообшто исклучен, само сум разрешен од председателот. Ова е 105-та лага денеска во емисија. Шеста. Е, Јанче, ви ги читам само на словите. Ако ВМРО ДПМН продолжи вака, кој знае што ќе се случи, во какво диктаторско чудо ќе се претвори кога ќе дојде на власт. Тоа е наслов која ви исклучи. После е наслов околу ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН со ваквото владење остава простор за формирање на трета опција на нова партија. Повелете. Второто е точно. Првото не сечов на таков настан, и за некој извадок од некој интервју или некој контекст. А за второто што се укажал, да, тоа е тоа што сакам да сугерирам, и нормално е прво да го поздравам председателот таму и да му честитам за интервјуто. Пошто моја размислување е дека треба ВМРО малку да се по-добро консолидира и да делуваме по-добро заеднички. Мислам дека се работи на таа ситуација за да се постигне едно по-големо единство и да се дојде до по-добри резултати. Во тој контекст не е кажено, како извадок од целостно интервју, така? Да. И докај сте тука со активностите? Можно ли е Јанчев да биде дел од некоја нова партија? Затоа што од ВМРО ДПМН веднаш ви вратија работите за Заев. Не, лично од ВМРО ДПМН не ми вратија. Значи, медиуми кои што го протолкуваа тоа така, нормално дека имаше спекулации, па лажни членски книжки и така натаки. Не сакам да верувам дека тоа претставува отиде од ВМРО ДПМН. Не е нормално. Сите медиуми си гледат популистички да се постигне тоа што треба, како крај на денот, што јас не го оправдувам во делот на делувањето медиумски. За мене е можно да ВМРО ДПМН се консолидира и јас како успешен градоначалник, е тука една сугестија сам би додал, би сакал малку тоа некако забелешка да председателот е почесто ме спомнува и ме споредува со на тоа ниво кај што суп, со нивните градоначалници, да видиме кој колку е успешен и тука е тина ово сега, да речеме, ние имаме за две години завршена 100% програма. Предизборна програма, не зборна програма за нешто друго. Така да во делот тоа се успешни и мислам дека можеме да направиме заеднички на упоише. Мицкоцки. Да, Митко, здраво, најпрво ни од мене. Еве, како што кажа и Столе во емисијата, јас навистина не можам да не кажам дека ова е уште една лага, како што кажавме шеста. Митко Јанчев, напротив, не е исклучен и апсолутно ја демантирам таа невистина. Инаку што се несува до сугестијата на градоначалникот Јанчев, апсолутно се сложувам, секое дополнително консолидирање на партијата е потребно. Сите луѓе треба да дојдат, сите оние кои што мислат дека овие политики на Зоран Заев и СДСМ само се погрешни, се добре дојден. Јас тоа го повторувам во текот на моите настапи практично целото ова време. Еве, ја користам оваа емисија и кај вас истото тоа да го повторам, дека сите оние кои што мислат дека Зоран Заев работи погрешно, дека овие политики не ја водат Македонија во вистинска насока, се добре дојдени. И вратите се отворени, и тука не треба да има никаква дилема. Инаку Митко е во право, да, кога вели дека станува збор за градоначалник кој што е најуспешен, и за мерката држи дека не го споменувам, затоа што често пати до сега емисиите, односно најчесто до сега емисиите на кои што сум бил гостин, било дали се оградуваш од Никола Груевски, дали не се оградуваш од овој, а никој не ме прашал за резултатите на нашите градоначалници.
Јас би се, навистина би ги истакнал тука, она што го работи Митко Јанчев, но не само Митко Јанчев, она што го работи и Жика Стојановски, она што го работат и во Обштина Петровец, она што се работи во Обштина Зрновци, навистина она што се работи Стефчево во Сопиште, навистина исклучително, исклучително квалитетно. И споредено... Ви се допаѓа тоа што го работи Јанчев, ама не ви се допаѓа секој што што го зборува. Па, видете... Некој што ќе го пофали и Заев за некои стратешки чекори. Не, сега ние зборуваме за тоа што го работи Митко Јанчев како градоначелник. Јас можам да кажам дека тоа е исклучително квалитетно, високо и е пример како треба градоначелниците во тој регион, еве во Теквишијата, па и во цела Македонија да го следат. Но истото би го пофалил и работењето и на, како што кажав, и на Стефчево, Петровец, и на Жика во Илинден, и на Борчево, Стефчево во Сопиште, Жика во Илинден, Борчево во Петровец и така натаму и така натаму. Така што... Кој е коментарот на тоа, ако формира партија, дека има простор за трета опција? Еве, после ова разочарување од Европската Унија, не веруваат ни на едните, ни на другите, например, и се остава простор празен за... Или ќе има голема абстиненција на наредните избори? Јас столе сум го кажал, мојот став и по тоа прашање, секој кој што мисли дека треба да формира партија слободно да се формира, ќе имам уште еден политички субјект на политичката сцена, ги охрабрувам тие луѓе, ќе биде само побогата политичката сцена и демократијата во Македонија, ако имаме уште плюс некој политички субјект, кој што ќе даде вајда некоја нова креативна, иновативна програма која што граѓаните ќе имаат можност да бираат или да не бираат наследниците. Дали комуницирате со Јанчев? Како не, да. Комуницираме. Комуницирате? Да. Не знам, затоа ме зачудивте кога рековте да ве смириме. Ние воопшто не сме биле нискавани. Зашто го исклучивте тогаш? Ама не исклучивте. Зашто го смеривте, го разрешивте, еве. Е, па во тој момент заеднички донесовме одлука дека тоа е одлука која што треба да се донесе. Заеднички со господинот Јанчев. Јанчев? Ја, да, значи неколку пати сум спомнал јас во мој интервју и сум кажал дека во делот на она што значише во тој момент политички момент и може би моето малку политичко по-либерално размислување во поглед и однос на ситуацијата беше такво како што беше и на инициатива на председателот да го водиме да дали да ме разреше или ја да си поднесам оставка. Ја го прифатив неговата сугестија да бидам разрешен, пошто не би сакал да и тој ми носи некакви последици по однос на оно што значи политичка лично размислување. Значи, сепак јас имам личен став кој што беше во делот на партијата, меѓу тоа беше малку по-либерален и по-флексибилен, треба да кажем. Значи, во тој дел беше... Имате ли нешто што, како совет можеш да го кажеш, да му забележите се? Е, да бидете во улога на оние кои што ги анкетиравме за позитивните и негативните страни на Мицковски како ја во моментот, политичка личност. Во моментот, значи, е вака сега, значи, не само како совет, што би дал свој собствен коментар и како градоначелник пред се, и нормално и како член на ВСДП, да не. Значи, во моментот на нашата држава и треба да консолидарност, и треба да мудрост, и треба сите политички субјекти, нормално, заеднички да се говорат и за предвремени избори, меѓу тоа и за продолжување на државата, го правят хей што заслужува да стигне. Правят от гадаеме каде, тоа е и НАТО, било кој политички субјект да раководи со оваа држава или било кој би бил начело во премиер, не треба да отстапува от тие критериуми и ситуација кои се да достигнеме до ЕВ. Односно, не треба да им даваме на луѓево важна надеж и да створиме една конфузија во државата, еден немир или една несигурност кај и самите граѓаници, кажете, што значи абстиненција на граѓаните на следните избори, тоа не би било добро. Макар од сек би била Ардо било тој кој што излегува над 70% на парламентарни избори и не смееме тоа да го доведиме да биде 50-40 така натаму. Односно, мореме да дадиме лична сатисфакција на гласачите да излезат сите максимално да гласат, кој што тоа е правилно на граѓаните. Благодарам. Митко Јанчев, градоначелник на Кавадарци, беше наш гостин телефонски.
Господине Мицкоски, полека да завршуваме. Да, всушност, во ова последно ваша дегустација беа, не, беа и петата и шестата лага. Јас се замислив обично четири ги, не вие дека. Ама се е така. Тоа е резултат на пропагандата на СДСМ, дека е исклучен господин Тјанчев и дека ние сме скарани. Нити едното, нити другото се точни. Значи глумите цело време. А никогаш не сме рекле дека господин Тјанчев е исклучен, нити па дека сме скарани. А разрешен е. Ама не е исклучен, има разлика меѓу исклучен и разрешен. Мислам, и суштината на збора столек е признаете дека е различна. Па е разрешен. Е различна. А, различна, да, добро. Завршуваме полека вака. Повелете. Со датумот за преговори. Сакам некако реченици да кажете, меѓутоа, не како председател на ВМРДПМ, не како политичар, туку како интелектуалец, како професор. Што стои... Ще тръгнете ги на страната, и веќе ги кажавте. Реформи, ова, она. Да не ви ги читам на словите од Европа, речи си никаде или редко каде се споменува одговорността на владата, значи не бранам никого. Туку внатрешни препокувања, рекомпонирање на Европската унија, инат на Макрон, па Макрон сега ќе дојде, па се извинуваат, па Меркел вели, ќе се обидеме, му реков на заја, на најможно ниско ниво, да ги сведеме последиците. Што се случува? Што се случи? Што е толку битна Македонија или е па небитна, за да не добие нешто што другите лесно го добива? Ниту беше по-демократски, по-реформски настроена Србија, кога го доби датум за преговори, ниту Црна Гора. Да не зборуваме предходно кога беше друг контекст и други причини за Бугарија, Романија. Како интелектуалец, што се случуваше во Брисел? Ама, видете, вие ме прашувате како интелектуалец. Или некој ги споменува и муслиманите. Дури до таму одат објаснувањата. Не, глупости се тоа. Имаше тука една забелешка, дали сте среќен? Како политички противник, дека не добивме. Што полошо за Зајев и за Македонија, толку подобро за ВМРДП. Видете, ако ви одговорам јас како како интелектуален, да ви одговорам како професор, тогаш треба да ги абстрахирам сите информации кои што ги имам како политичар. А имате сигурно и од Брисел информации, комуницирате? Па се разбира дека комуницираме, се разбира дека имаме ние. Де сме, ние постоиме во оваа Европа, не сте континент, ама имаме луѓе кои што не се пријатели, во исто семејство сме во Европската народна партија. Се разбира дека имаме комуникација со тие луѓе, точно знаеме изворно што се случува и како се случува. Видете, ако зборуваме како интелектуалец и како професор, наистина, жалам што ова и се случува континуирано на Македонија, но во историска смисла неправдата е присутна за македонскиот народ и македонската држава. Не само сега, повторно ќе кажам, историјата не се пишува во овие декади една или две. Не била нежна никогаш кон нас. Точно. Така. И таа била секогаш неправена. И секогаш сме имале шлаканици, секогаш не била поезија, туку била навистина трагедија. Така што не била некоја комедија, туку била трагедија. Но тоа е што е, ние не треба да губиме надеж, треба да видиме кои се пораките, да седнеме, да работиме на тоа, да ги отклониме сите тие недостатоци што ние како општество ги имаме. Е сега, ако сакате да зборувам како политичар, ќе ви кажам две страни. Едната страна е што направи ВМРДПМ за овој процес, и втората страна е зошто според нашите информации ние не добивме. Но тоа, велите, вие сте го слушнале, така да еве, се обидов како интелектуалец, како професор да ви кажам дека мислам дека антропологијава на проблемот може би има некоја историска генеза, за жал не успеавме, се надевам дека ќе успееме во следниот период, треба да работиме, политичарите во државата треба да работат, сите треба да работиме практично, да, за да... Ако не, друго барем, Макрон ќе го донесе конечно во Македонија. Не, видете, јас навистина не се воодушевувам од нешто што, ете, вие велите политички авторитети и така натаму. Јас би се воодушевил ако ние добиевме датум за преговори, седнеме, тоа што треба да го сработиме за 5 години, го сработиме за 3, за 5 години од сега ние сме дел од Европската унија. Тоа ќе ме воодушеви, инаку персонални решенија, луѓе, тешко ме воодушевува, така да ви кратко кажам. За потезите, ќе има сега радикализација, протести, до сега сите ме пофалија дека тоа не го правите. Сега ќе има... Имаше и барање, треба малку поинтензивно да протестирате, ако сакате искрено предвремени избори. Видете, некои... Затоа што и во кај вас, сигурно, во парламентот има многу луѓе кои се под истраги, кои што не им одговарат предвремени избори, нема да бидат претенници кои изгубат имунитет, например. Ајде да бидеме прагматични. Зошто ги гледаме клиентелистички и со ниски страсти работите во државата? Зошто вие мислите дека тие што се под истрага, веднаш ги осудуваме да бидат виновни, треба затвор да дадат. Не, зборувам за предпазливост некоја. Не, ја не велам дека се или не, тоа судот ќе каже. Па Зоран Заев го гледавме, ние мито како бара, па искочи невин. Нормално е тоа? Е затоа ние немаме преговори.
Е, затоа нема. А вие велите дека е виновен? Ама ја не велам, гледав, слушав. Не велам ја ништо, јас тоа што гледав и слушав, не го осудувам. А во бомбите гледавме толку работи, па три години поминаа, нема речиси никаква пресуда. Не, не, вие не гледавте, слушавте во бомбите. Слушав. А ова го гледавме и го, и го слушавме. Но, повторно ќе кажам, сиот криминал, случен во оваа држава, треба да биде разоткриен. Не, сакам да ви кажам, и да секој тој кој за рекет сте криминал... толку нестрпливи. Велите, многу време помина, се одолжува, се одолжува. А никој не споменува за истрагите и за процесите од СЕО. Тие три години веќе помина, нема никаква разноска. Рекет трае 3-4 месеци, 5. Таквата нестрпливост, таквото нетрпение, да го манифестирате и за тие истраги, тоа ќе бидете идеално. Господине Столе, рекет не е почнат. Рекет доправа е на ниво на обвинение, доправа судскиот процес ќе почне. Имаме време да се изначекаме за тоа. Може би ќе дојде нов обвинител. Прогнозирате исто како на СЕО? Јас токму тоа го зборувам, ние акаунтабилити, отчетност нема во оваа држава, не сега сам. Зборувам 28 години на нас. Затоа сме нова дереджија кој што сме. И затоа ние овој разговор го водиме. И затоа немаме дата. И затоа немаме дата, затоа што ова се факти, јас зборувам само за факти. Не е само оваа неправда. Многу неправди се нанесени на оваа држава. Еве, јас повторно ќе кажам, простете, но не можам да се абстрахирам од, од мојот политички хабитус. ВМРО ДПМН го имаше по мене. По мене најдобриот некогаш појавен кандидат за председател на државата во поновата историја. И предпоставувам имам јас такви истомисленици многу. Учествувавме на избори без да ни биде исплатено финансирањето на партијата со закон за гарантирано. Знаете, денеска вие немате многу донатори, мецени, бидејќи првиот што ќе се приближи на 10 метри од влезот на ВМРО ДПМН ќе биде нападнат. Треба да завршуваме, ни помина терминот, да. Ако може, да, да, да се, пошто бидејќи ме прашате да ви дадам приказната како политичар, понатаму, вие сценете и судите дали сум бил во право. Ќе го нападнат еден куп инспекции, замрзнат имот, политички прогон, инженеринг помеѓу двата круга. Затоа што знаевме и верувавме дека ќе победиме, затоа што го имавме најдобриот кандидат за претседател што некога се појавил во независна Македонија како кандидат за претседател. Учествувавме во сите закони. И со просто мнозинство и со двотретинско мнозинство кои што беа поврзани со европската агенда. Еве да ве прашаат, вие сте еминентен новинар, знаете докаде оној план 36918? Ја појма, нити па некој го споменува. Нити па некој има појма во оваа држава што се поминаја во 18, знаеме докаде реализиран. Отчет некој даде, не даде. Не даде. Одиме понатаму. У епицентарот на најголемите политички и економски скандали, финансиски скандали, летаа куфери. Куфери летаа со милионски суми. Никој денеска не сноси одговорност. Ние рековме добро ќе му дадеме шанса на процесот да не правиме протести, да не. То сега, дали ќе така натаму и така натаму. Протестирате се. Да, да завршам. Ние не бевме како седа само да фарбаме, кршиме згради и кодошиме по светот со писма, него велиме ВМРО ДПМН, пазете, јас трпев и партијата политичка штета, затоа што имаше граѓани кои што го осудуваа ова наше однесување, ние бевме свесни за тоа. А имаше коментар. Ние, они го осудуваа и велеа, вие сте соучесници и така, мислите, сакам да седам, јас со Зоран Заев, Карши, Каршина, маса. Седам затоа што процесите во државата тоа го налагаат. Воопшто не сакам да седам. Мораме да... Стадион, сабота од 10 до 12 часот. Гостин Христијан Мицкоцки, председател на ВМРО ДПМН. Слушајте и гледајте на радио, Facebook и YouTube.